Почитувани присутни, за мене претставува посебна чест и задоволство, еве, да соопштам дека уште една десничарска проопозициска структура во Македонија се приклучува кон ВМРО-ДПМНЕ, а тоа е ФРОДЕМ. Како што и претставникот самиот кажа, препознавајќи ги политиките на новото раководство, а потребите на новото време за обединување на опозицискиот фронт, ФРОДЕМ одлучи во иднина да дејствува во рамките на структурите на ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија. Јас сум исклучително среќен што изминативе неколку недели можевме искрено, пријателски, братски да поразговараме за проблемите кои што заеднички ги идентификувавме. За истите тие проблеми се обидуваме да најдеме заеднички решенија, бидејќи не треба да ги гледаме работите само од денеска за утре, туку треба да ги гледаме работите и така да им приоѓаме стратешки и визионерски. Ценам дека ова окрупнување на опозициските партии во иднина ќе продолжи. Состојбата во Македонија е, би рекол, на ниво на национална катастрофа, катаклизмична и алармантна, и ова не го зборувам само со цел да звучам како опозициски лидер, туку едноставно го зборувам како човек. Не може да најдеме и издвоиме на кое поле Македонија денеска е држава која што блеска, како што тоа мафијата во владата љуби да го каже, буквално во економијата, во здравството, образованието, културата, спортот, буквално на секој план ние денеска тонеме се повеќе и повеќе на дневна основа. Затоа ги повикувам сите оние кои што гледаат политички противник во мафијата на власт, да ни се приклучат заеднички, да се бориме против криминалот, корупцијата, понижувањата, омаловажувањата, срамот, кои што се присутни веќе четврта година на македонската политичка сцена. Од тука да завршам. Огромна благодарност до господата од ФРОДЕМ кои што одлучија да надминат голем број од проблемите кои што беа присутни во минатото, да се приклучат кон ВМРО-ДПМНЕ и заеднички да се бориме за една подобра и пострекна Македонија и за една заедничка иднина во Македонија. Ви благодарам.